Членови на шведската владеачка партија Модератерна и носителот на листа на ВМРО-ДПМНЕ од изборната единица 3 Влатко Ѓорчев денеска го посетија Велес. Парламентарецот Оскар Охолм и членот на партијата Јенс Сал денеска присуствуваа на пресконференцијата на ВМРО-ДПМНЕ, каде дадоа свои видувања околу начинот на кој партијата ја води изборната кампања. Има многу работи кои што ВМРО-ДПМНЕ ги прави на ист начин како и нашата партија. На пример, кол центарот работи исто како и кај нас. Им се јавуваме на членовите или на гласачите и ги анкетираме. Исто така и сличност видов во шетањето од врата до врата, односно акцијата од врата до врата и разговорите со граѓаните лице во лице. Мило ми е што ја гледам дека кампањата оди во одличен ред. Единствен начин за Македонија и македонската иднина е преку партијата ВМРО-ДПМНЕ. Единствено со ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски Македонија оди напред. Никола Груевски. Ѓорчев вели дека ВМРО-ДПМНЕ има долгогодишна соработка и размена на искуства и сугестии со членовите од оваа партија. Според него, ова е доказ за пријателите кои ВМРО-ДПМНЕ ги има во цела Европа. Ние со Модератерна партијата, но и со Фондацијата Јара Хермансон веќе имаме соработка околу 10 години. Значи, ние повеќе пати имаме пратено наши партиски активисти на обука во Шведска, но исто така имаме и врвни експерти кои што доаѓаат од Шведска да ни посочат работи кои што се однесуваат и на изборниот процес, но и на постизборниот процес. Така што имаме нивни советници за економија, нивни советници за инвестиции, нивни советници за инфраструктура, значи се работи за соработка и помеѓу двете владеачки партии, но и меѓу двете влади. Денешната пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ ја искористија да ги повикаат граѓаните на Велес во среда на митингот кој партијата ќе го одржи на плоштадот Сармаале со почеток во 20 часот и 30 минути.